Замислете како би изгледал светот без медиумите. Утре ќе нема вода во главниот град. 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 Медиумите се пренесувачи на пораки до пошироката публика. Но дали е сеедно какви пораки ќе испраќаат? Дали има правила по кои треба да работат? Новинарите имаат важна улога и голема одговорност за градење и одржување на демократско општество. Мораат да работат по правила и стандарди и да ја известуваат публиката навремено и точно. Практиката на некои гранки да формираат сопствени тела за регулација преку признавање и исправање на грешките се вика саморегулација. Телата за саморегулација на медиумите се во интерес на почитување и унапредување на професионалните новинарски стандарди, а со тоа и на зголемување на довербата во медиумите. Едно од нив е Советот за етика во медиумите на Македонија, кое нема санкционирачка улога, но укажува на прекршување на Кодексот на новинарите на Македонија. Со саморегулацијата всушност се одржува рамнотежата меѓу слободата на медиумите и тенденцијата таа да биде злоупотребена. Доколку забележите кршење на професионалните и етичките стандарди, се чувствувате излажани, вознемирени, поднесете претставка на нашата адреса. Внесете податоци за новинарскиот текст или прилог во онлајн формуларот. Во рок од 30 дена, Комисијата за жалби при СЕМ ќе донесе јавна одлука. СЕМ ќе бара од медиумот што го прекршил кодексот да ја објави одлуката, да се поправи или да се извини. Медиумите се важна алка во секое општество. Новинарството е моќна професија, а информацијата го движи светот во вистинска насока само ако е вистинита.